Во спомен на поетот Љупчо Стојменски во Штипската библиотека, на иницијатива на неговото семејство, потсетување на ликот и творештвото на Стојменски, а сето тоа во рамки на одбележувањето и негувањето на мајчиниот јазик. На иницијатива на семејството на поетот Љупчо Стојменски, денес правиме едно вакво одбележување во чест на неговата личност, неговото големо дело, кое што воопшто го има дадено за македонската книжевност, за просветната работа, меѓутоа и за квалитетот на нашето роднокрајна оставнина, на сето она што е оставено во нашето роднокрајно одделение. Ова се реализира во рамки на програмата по повод Светскиот ден на мајчиниот јазик, а воедно и по повод одбележување на 10 години од неговото упокојување, 86 години по повод неговото раѓање и 60 години од првата негова објавена збирка. Неговите стихови, неговата поетика се нераскинливо поврзани со штипското поднебје. Тоа ќе се слушне денес, ќе се забележи, ќе се почувствува и во неговата поетика Штип е неодминлива алка. Богатото творештво на Љупчо Стојменски е поврзано со Штип. И Љупчо Стојменски остави зад себе своето дишење, своите надежи, своите верувања, сонови и сонувања, ги забележа на тие 10 поетски книги и со тоа влезе во колективната меморија на македонската поезија, а на Штип како град, еден од значајните и неповторливите личности. Има повеќе збирки напишано поезија, „Меѓу двата брега“, „Поле“, „Под него морето“, „Светносната нишка“ и многу други. А треба да се каже дека тој е еден од нашите најслободарски поети и тој во овој миг со неговото творештво е можеби еден од најактуелните, затоа што уште во првите свои поетски книги, па и понатаму, тој станува најжестоко, најсилно во одбрана на јазикот, на идентитетот, на татковината. Љупчо Стојменски останува да биде еден од најзначајните наши поети, затоа што неговата поезија е реална и актуелна.